Македонија како туристичка дестинација станува препознатлива на светската туристичка мапа, а годинава се очекува зголемување на странските туристи за 20%, доколку нема влошување на политичката ситуација и мигрантската криза во земјава. Од Туристичко-угостителската комора при Сојузот на стопански комори на Македонија велат дека постои тренд на промена на дестинациите на кои традиционално летуваат европските и руските туристи. И токму тоа е шансата Македонија да ја има својата најдобра туристичка сезона досега. Според Аркан Керим, претседател на Туристичко-угостителската комора при ССК, главен адут на Македонија пред странските туристи е тоа што се презентира како ол-инклузив држава, односно она што ги привлекува странците овде е комплетната туристичка понуда за многу ниски цени. Инаку, минатата година Македонија посетиле 856 843 туристи, што е зголемување за 5% споредено со 2015 година, покажуваат статистичките податоци на Државниот завод на статистика. Трендот на раст на македонскиот туризам започна во 2011 година, кога почна субвенционирањето на странските гости. Освен промоција на Македонија на туристички план во светски рамки и многу други мерки придонесоа за зголемување на бројот на туристите. Субвенциите за туроператорите, евтините авиобилети до Македонија, изградба на модерни плажи, пешачки и планинарски патеки околу езерата, промоција на земјава како атрактивна туристичка дестинација на светските медиуми, можноста за изградба на хотели на државно земјиште по почетна цена од 1 евро за метар квадратен, се дел од мерките кои овозможија постојан раст на туризмот во последните години и зголемување на бројот на странските туристи во Македонија.